Во ова издание на Луги и места ќе ве запознаеме со еден млад научник од Скопје кој успеа со своето откритие првпат на светот да му ја представи кристалната структура на една активна субстанција која се користи половина век за лечење на сувата кашлица. Ѓорги Петрушевски е дел од истражувачкиот тим при Институтот за истражување и развој на алкалоид. Таму и ве водиме во оваа Луги и места каде што ќе ве запознаеме со Ѓорги и со неговото научно откритие, на кое му предходил 3-годишен истражувачки процес. А токму изучувањето на својствата на вакви соединенија и научната љубопитност да ги погледне и проучува е она што го фасцинирало кога ја одбирал хемијата како негова примарна професија. Но и денес. Мене, она што од секогаш ме фасцинирало во хемијата е можноста да погледнам во суштината, во својствата на материјалите. Значи, тоа едноставно ме немав толкова желба да правам нови материјали, колку што имав желба да погледнам во суштината на веќе постоечките материјали. Така да фасцинацијата од хемијата секогаш ми доаѓала од можноста да направите некакви согледувања на нештото од еден поинаков агол, да добиете перцепција за оно што ве обкружува. Меѓутоа, низ призма на некакви хемиски истражувања, низ призма на хемиски експерименти, значи едноставно да перцепција низ математика и низ аналитичка поставка на нештата, која во сушност дава, да речеме, целосна слика за градбата на материјалите. А љубовта кон хемијата како наука ја наследил од неговиот татко, кој бил хемиски инженер по професија. Книгите за хемија кои биле во семејната библиотека која била во неговата соба, си го направиле своето. Некако љубовта према хемијата дојде спонтано низ годините. Како растев и како напредував, веројатно и тој ме заразуваше, не сакајќи со дел од неговата професија, неговата работа. Интересно е дека библиотеката на моите родители беше во мојата соба, како дете. Па некако книгите за хемија беа на пониските спратови, а книгите за медицина, бидејќи пак мојата мајка е лекар, беа на повисоките спратови. Јас некако секогаш доаѓав до книгите за хемија. Може би уште тука се роди љубовта према хемијата. Како одминуваа годините, веќе негде во гимназија, бев сигурен дека понатаму во животот сакам да се занимавам со хемија. Не само затоа што мојот татко беше хемичар, туку и затоа што едноставно се заљубив навистина во фундаментите на таа наука. Подоцна воопшто немал дилема дали ќе студира хемија, каде што на Природно-математичкиот факултет при крајот на студиите токму користењето на хемијата во фармацевски цели го предодредила неговиот професионален правец. Оно што мене ми дојде некако при изборот на кога дојдов на крајот на моите студии, веќе размислував за изработка на магистерска теза, сакав да работам на соединенија кои се значајни за општо, за луѓето. Значи, не биде тоа некое ултра ново соединение за кое може би ни стекот на годините ќе се покаже дека е значајно некој аспект. Туку да изберам соединение кое реално луѓето го користат или го познаваат, ги изучувам неговите својства во цврста состојба. Така дојдов на идејата да изберам тема за магистерска работа која ќе биде на активни соединенија, на фармацевски активни соединенија, значи на реални соединенија кои се користат. Оваа година Ѓорги го прославува својот мал јубилеј. 5 години откако е дел од Институтот за истражување и развој на алкалоид.
иако ни самиот не знаел дека е пријавен на конкурсот кога тој бил објавен своевремено. Јас пред да дојам во Калуит работев на Институтот за хемија при ПМФ Скопје како демонстратор. И искрено слушнав дека Алкалоид планира да отвори нов институт за истражување и развој, дека ќе се регрутираат кадри, меѓутоа јас не ги поднесов едноставно документите во тој момент, веројатно занесен од целата таа работа која работев во моментот околу магистерската. Меѓутоа мојата тогашна девојка, сегашна сопруга, без моје знаење ги поднесе документите и ми рече: „Јас мислам дека ти би се пронашол таму бидејќи веќе работиш на активни сојнение, верувам дека луѓето би имале корист од твоето работење таму.“ И така тргна целата приказна, ја пројдов целата изборна процедура во Алкалоид, значи тестови, интервјуа. И од денешна перспектива, на моје големо задоволство, едно од најбитните одлуки кои сум ги донел во животот е да се приклучам на истражувачкиот тим на Алкалоид. А токму тој истражувачки тим работи во овој институт за истражување, единствен во Македонија од ваков вид и еден од ретките во регионот. Овдека работат 50-тина професионалци кои се од областта на фармацијата, хемијата, биологијата. Објектот е најсовремено опремен за намената нормално истражувачка во полето на фармацијата. Опремена е со најсовремена технолошка опрема, најсовремена аналитичка опрема, современа опрема за следење на стабилност на препаратите и така натаму. Така да сенасе се работи за исклучително пријатен и убав објект за работа. Ваквите истражувања на кои работи Ѓорги се комплексни и токму поради тоа во нив се вклучени повеќе научни дисциплини. Иако за него хемијата е неговата база. Истражувањата во принцип, тематиката на која работиме по својот обем и карактер е толку комплексна, да тоа во принцип не е ниту чиста хемија. Тоа е, може би англичаните имаат соодветен термин, тоа го нарекуваат material science, а тоа вклучува хемија, физика, биологија, електроника и така натаму, различни научни дисциплини кои треба да во принцип да знаете, да ги гребнете од површина основните постулати на овие дисциплини, за да се најдете во средина на сето тоа и да успеете да ги презентирате резултатите кои би ги добиле. За да работите истражување, поривот во принцип мора да ви гори таа желба во вас. Меѓутоа, за да најдете вистинско поле на кое би можеле да постигнете резултати, тука бара во принцип голема систематичност. Значи мора да проверите што останатите сработиле на таа тема, има ли нешто што е останато несработено, вие да го доработите, има ли значење тоа како го сработите. Значи, наука за наука сама по себе нема значење. Науката има значење доколку тоа има применлива вредност, доколку резултатот кој го добиете реши некаков проблем. Откривањето на кристалната структура на фолкодин монохидратот е откритието со кое Ѓорги во научниот свет, во реномирани научни списанија, за прв пат го објави овој научен подвиг. Иако како фармацевско соединение, тоа е повеќе од половина век во активна фармацевска употреба. Идејата за работа на кристалната структура на фолкодин монохидрат дојде пред се од секојдневната работа овде во Алкалоид при изработка на некаква документација. Сватевме дека навистина никогаш претходно не бил третиран проблемот на полиморфизмот и кристалната структура на ова соединение. И од тука дојде идејата, почнавме некаков мини експериментален процес кој го спроведовме за неколку месеци, за да дојдеме во некакви првични сознанија и да кажеме да, ние овде имаме научна приказна или не, неаме научна приказна. Понатаму, како течеше времето, сватевме дека има поле да направиме еден значаен научен резултат. Резултат кој понатаму сите други компании, да речеме, кои од одреден аспект ќе го користат фолкодин монохидратот, ќе мора да го цитираат некаде, да го прикажат дека тоа е направено од една истражувачка група од Македонија, проучен е детално полиморфизмот на ова соединение и секако решен е кристалната структура, што пак од своја страна представува прв резултат, научен резултат од овој тип, кој е при кој авторот за кореспонденца на објавениот труд и адресата на авторот се од Македонија. Тоа до сега се нема случајно.
Во принцип, позади решавањето на кристална структура лежи еден краток експеримент кој вклучува дифракција на рентгенски зраци, кој може да потрае, да речеме, неколку часа. Меѓутоа, потоа се сведува на математика и софтверска интерпретација на тие податоци. Значи, се дури не видите дека софтверот ќе ви даде некаква структура со голема веројатност која ги задоволува одредени параметри, не сте сигурни што сте добили, дали тоа има квалитет како податок. Меѓутоа, првиот пат кога бев информиран дека монокристалот кој беше испратен во Загреб дифрактира одлично, дека е добиен одличен дифрактограм и дека податоците кои се собрани на вистина може да се искористат за прв пат да се реши кристалната структура, стварно беше едно посебно чувство, бидејќи тоа не е обична структура, тоа е структура на соединение која се користи широм светот, а до сега била непозната. Откривањето на структурата на фолкодин монохидратот е откритие од кое придобивките од научна, но и од практична природа допрва треба да се случат. Предметот на фундаменталната структурна химија треба да подмине одредено време за да се види колку тоа ќе биде интересно за останатите истражувачи во светот и општо за индустријата. Секако, бидејќи за фолкодин монохидрат се непознати дури некои негови аспекти околу физиолошката активност, познавањето на структурните својства може да им даде нови насоки на луѓето кои се бават со такви моделирања на софтверски на физиолошката активност или предвидување на физиолошката активност, како да ја постават молекулата во просторот при едни такви истражувања. Значи, има различни аспекти кои би можеле да бидат позитивни. Познавањето на кристалната структура и полиморфизмот на фолкодин монохидрат може би перспективно ќе придонесе да истиот се спакува во друг тип на формулации кои може би можеле да бидат потентни при третман на други патолошки состојби во организмот, освен сувата кашица. Така да, навистина останува времето да покаже колкава е големината на овој резултат. Настрана тоа што тоа е убава реклама за Република Македонија, дека ете во Република Македонија се работат истражувања кои во принцип се соработка помеѓу една приватна компанија и, да речеме, Институтот за хемија при ПМФ Скопје и некои други институции во земја и во странство. Овде е и крајот на ова издание на Луѓе и места. Почетокот на следното е за точно 7 дена кај некои други луѓе на некое друго место.